За економска консолидација на Македонија потребно е буџетскиот дефицит годишно да се намалува за 0,5%, смета академик Абдул Менав Беџети, бидејќи оптималната граница од 60% од бруто домашниот производ е надмината. Тоа се движи од 52 до 54% во однос на структурата и капацитетот на економијата на Македонија. И покрај тоа што формалната граница е 60%. А сега кај сме? Сега сме над 60%. И што сега? Се треба постепено да се консолидира и на тој правец се движи. Мислам дека фискалната стратегија која што е составена води кон тоа, бидејќи тоа не може преко ноќ да се стабилизира. Ова значи дека е потребен баланс во водење на микро и макроекономската политика, како и политиката на трошење и задолжување. Односот на јавниот долг кон бруто домашен производ да не биде повисок од 60%, како и буџетскиот дефицит да не биде поголем од 3% од бруто домашен производ. Овие се две основни правила кои ги надгледуваме, но не се само тие, и ние додаваме и нови други правила кои што не се задолжителни по закон, но се добри практики во управување со јавните финанси. Што за граѓаните економијата значи несоодветната фискална политика? Тоа значи дека ќе бидат на некој начин нарушени макроекономската стабилност во државата, а тоа е предуслов, кондитус sine qua non, без кој се не може понатака. Значи, макроекономската стабилност е предуслов за се. Потоа се последиците во однос на презадолжување и да користам изреката на Волтер, кој што еднаш во една прилика дури се изјаснил дека најблагоречено најдобар свет на политичари е да трошат, а да не чуваат. Ама тоа зависи, ако денеска трошат, некои други утре ќе го платат. Како Македонија стои со наплата на даноци? Владината гарнитура која што моментално ја води државата беше транспарентна во делот на изборот. Тие кажа и во својата програма дека немаат намера да ги зголемуваат даноците и тоа е врз основа тоа го добива и легитимитетот. Тоа е избор. Значи, даночните политики се избор на влада, но се залагаат дека ќе наплатуваат подобро, што во случајот се уште не гледа. Значи, неформалната економија заправо цвета. Во однос на истата проблематика, министерката Гордана Димитриевска Кочовска денеска изјави. Во однос на фискалната политика за периодот 2026-2030 година, фокусот е ставен на постепена фискална консолидација, одржлива и дисциплинирана јавна финансиска рамка и истовремено задржување на високо ниво на капитални инвестиции, особено во инфраструктурата, дигиталната трансформација и поддршката на долгорочниот економски раст. Изјави министерката за финансии Гордана Димитриевска Кочовска.